Драги гледачи, наредниот викенд, односно во петок и сабота, на 30 јуни и 1 јули, тука, ново место каде што се наоѓаме, кај Камената Бина во центарот на Прилеп и кај местноста Рудина во општина Долнини, ќе се одржи 49-тото издание на Фестивалот на народни песни и инструменти ПЦ Атанасовски. За тоа што повеќе ќе се случува за овие два дена во општина Прилеп и во општина Долнини, денеска ќе поразговараме со мојот соговорник, председателот на Фестивалот ПЦ Атанасовски, магистар Горјан Василевски. Горјан, кажете ни колку учесници оваа година ќе може да види публиката во тие два дена во Прилеп, како што кажавме, на ово место позади нас, на Камената Бина и на добро познатата Рудина во близина на селото Долнени. Така, оваа година е 49-тиот поред фестивал. Имавме доста пријавени, меѓутоа мораше бројот да се намали во смисла, бидејќи оваа година имаме една новост. Морам на почетокот да ја кажам, настапува државниот ансамбл Танец, поточно тука во Прилеп, на 30 јуни. Нормално, тие се професионалци, настапуваат тривијално на овој фестивал, така да им отстапивме добар дел од програмата. Автоматски моравме да намалиме дел од учесниците. Учествуваат околу 300 учесници, 290-300 тука се движи бројката. Имаме една група од Србија, мислам не се од едно место, од цела Србија имаме, каде што свират на различни инструменти, гајди од различен стил, различен штим. Доста интересно да се види, имаме и гуслар исто така. За стапеноста на учесниците имаме буквално од секој крај на државата, претежно се секако нели од источна, меѓутоа добар дел има и од Западна Македонија, тука ни се и од сите националности, албанци имаме, турци. Настојуваме да биде застапена, значи сите групи, сите националности, пардон, од државата да ги презентираат своите народни традиционални песни и инструменти. Како што напоменавте, во петок на 30-ти во 19 часот започнува тука на Камената Бина на площадот Александрија, додека во сабота на 1 јули на она традиционално, да кажам, место каде што се одржуваат фестивалот ПЦ Атанасовски, Рудина во Долнени, исто така од 19 часот започнува, каде што после завршувањето се објавуваат наградените учесници. Спомнавте околу 300 учесници на овој фестивал. Дали беше тешко да се избере кој се ќе биде дел од годинешното 49-то издание? Така. И како се одвива таа селекција? Како се одвива? Пријавувањата за учество на фестивалот траат веќе од февруари месец оваа година. Задача за она кој би настапувал на фестивалот ја има селекционната комисија во состав професор доктор Родна Величковска, магистер Стојан Чекостов и јас, каде што ја составуваме програмата, правиме, да кажем, еден баланс од сите краеви на Македонија. Секако, жал ни е што некои мора да ги одбиеме, меѓутоа настојуваме да биде програмата сепак богата. Оно што може би најмногу сите нас не интересира е тоа колку младите се дел од овој фестивал, колку младите го негуваат фолклорот и сакаат да бидат на еден начин продолжувачи на таа традиција, етнос, мелосот традиционален македонски и така натаму. Мене ми е чест да кажам дека од година во година се повеќе учесници се млади луѓе. За разлика, ајде да кажам, од 90-тите или почетокот на 2000-тите години, каде што претежно беа стари лица, се сметаше, ајде да кажам, фестивалот на учесници од трето доба. Меѓутоа, се повеќе и повеќе млади учесници, како
аматери, така и професионалци кои учат на основни средни музички училишта за традиционални инструменти и песни, исто така и студенти од факултетите во Скопје, во Штип. Како уште повеќе да ги формираме младите да го начинете восприемат традиционалниот фолклор, традицијата, народните песни и инструменти? Токму главната цел на овој фестивал е баш тоа, примамување на младите кон традиционалната музика, традиционалните инструменти и песни. Фестивалот тоа го прави преку оној, веќе да кажам, традиционален семинар, кој е 13-ти поред оваа година, каде што имаме семинаристи, се повеќе и повеќе млади лица се заинтересирани за посета на овој семинар. Го посетуваат овој семинар и се стекнуваат со едно знаење плюс во сферата на традиционалните инструменти и песни. Токму како што напоменавте, веќе повеќе од една деценија се одржува и семинар на народни песни и инструменти тука во Прилеп. Оваа година која ќе биде неговата тематика? Така, темата на годинешниот семинар е традиционалната култура во Малешевско-Пијанечкиот крај. Секоја година обработуваме посебен етнички предел од државата. Оваа година се одлучивме да биде Малешево и Пијанец, два предели. Сме четворица предавачи, поделени по групи. Јас како воведничар презентирам етнографските карактеристики на Малешевско-Пијанечкиот регион. Професор доктор Родна Величковска е за традиционалното пеење во овој регион. Професор доктор Горанчо Ангелов е за традиционалните инструменти во Малешевско-Пијанечкиот крај, додека професор магистер Стојанче Костов е за традиционалните ора во овој регион. Инаку имаме околу десетина семинаристи, ќе бидат сместени во студентскиот дом во Прилеп. На истото место ќе се одржуваат и предавањата од вторник 27 до 30 јуни овој месец и исто така на 30 јуни семинаристите ќе презентираат дел од она што го научиле во текот на семинарските денови. Сепак, како генерација, можеме со гордост да кажеме дека го продолжуваме оној сон кој што имаше Пеце Атанасовски за зачувување на нашиот фолклор, нашата традиција. Баш така. Уште, да кажам, 80-тите, 90-тите години Пеце Атанасовски своето знаење го пренесувал како на македонци, така и на странци кои се интересирале за конкретно за гајдата или за традиционалните песни. Ова идеја започна пред 13-тина години од покојниот Златко Лашковски, кој што, да кажам, беше иницијатор за овој семинар да се продолжи оној сон, како што кажавте, на Пеце Атанасовски, да се пренесуваат традиционалните инструменти и песни на младите, за што повеќе да ги засакаат и тие понатаму да ги пренесуваат. Минатите години се одржуваше и симпозиум во состав на фестивалот. Дали и оваа година ќе се одржи тој? Да, секако продолжуваме со истите пропратни настани. И оваа година на 30 јуни во 11 часот во Ликовната галерија при Марко Цепенков ќе се одржи научниот симпозиум, каде ќе свој труд ќе презентираат околу десетина научници од етнолошката фела. Ќе ги презентираат своите трудови, кои веќе се во тек на печатење на зборник, традиционално насловен како фолклорот во минатото и денес. Овој зборник ќе биде дистрибуиран до доста научни институции, музеи, институти, каде што ќе биде една подлога за понатамошни научни теренски истражувања или трудови.
Господин Василевски, ви благодарам за разговорот. Драги гледачи, тоа беше разговорот со председателот на фестивалот за народни песни и инструменти Петца Атанасовски, Горан Василевски. И еве ова нека биде една покана до сите љубители на народниот мелос, народните песни и инструменти, да бидат присутни тука наредниот викенд на 30 и на 1 јули во Прилеп и во Општина Долнени.